Лекарите повторно излегуваат со барање за зголемување на платите. Во спротивно најавуваат протести и напуштање на јавното здравство. Ова го најавиот синдикатот на клинички на кому му се приклучија и докторскиот одбор. Пуштени се барањата уште во петокот лично до Министерот за здравство, до фондот, до финансовиот директор на фондот Миле Сугарев и до ССМ. И чекаме позитивен одговор, вели Предрак Серафимовски од синдикатот. Ние бараме со августовската плата да се изврши тоа усогласување со минималната. Доколку тоа не се реши пред покачувањето најавено во септември, ние ќе почнеме да ги користиме сите законски акти и прописи, а тоа значи дека може да има приватни и колективни тужби до Фондот за здравство и до Министерство за здравство, а во согласност со членството, со консултации со членството, може да почнат и протестите. Како што се најдоа пари за судиите и за функционерите, така треба да се најдат пари и за лекарите, вели доктор Нико Бетјаровски. Доколку не се исполнат барањата на лекарите, тие ќе преминат во приватно здравство, а младите лекари ќе заминат од државава, вели тој. Ако се најдоа пари за судиите, требало да се најдат и за функционерите секако, и требало да се најдат пари за здравство. Како што сме тргнати по овој пат, верувајте дека ако и овој пат повторно бидеме изиграни, на крај приказната ќе биде сите кои што створиле некоја име во државава, ќе преидеме во приватното здравство, сите имаме понуди, секој момент може да преидеме, а младиве колеги ќе напуштат држава. Покрај зголемувањето на платите се бара и обединување на сите клиники во еден правен субјект, со што, како што велат, ќе се заштедат огромни суми пари од плаќање на организационите директори и непотребните управни одбори, и тоа од над милион евра. Од синдикатот се бара и регулирање на специализациите, како и статусот на сите вработени со договор на дело подолг од 6 месеци.